Еве, еден ден по изборите, сакам во оваа прилика да се заблагодарам во мое лично име како кандидат за градоначалник и во име на кандидатската листа за советници, поддржана од граѓаните, за Наше Куманово, за големата поддршка која вчера ја добивме од кумановчани и воедно да упатам порака првенствено и до тие кои што не поддржа, но и до тие кои што не успеавме во првиот изборен круг да ја добиеме нивната поддршка, дека ќе направиме сѐ да се здобиеме со вашата доверба. Граѓанскиот концепт за Наше Куманово се покажа како вистински граѓански успешен концепт и Куманово тоа го препозна. Ние продолжуваме во нови борби за Наше Куманово со цел да го направиме Куманово поубаво место за живеење. Ова беше борба на Давид и Голијат, борба во која што граѓанскиот концепт успеа да ги победи сите политички субјекти и политички партии, но успеа и да отпочне со демонтажа на еден веќе монтиран систем кој што прави груба злоупотреба на системот во партиско-политички цели. Како и да е, кумановчани и ние тоа го игнориравме и заедно успеавме. Драги мои, во следните 14 дена ќе продолжиме заедно, ќе тропнеме на секоја врата и повторно ќе ја побараме вашата поддршка. Да продолжиме заедно да го водиме Куманово како еден модерен, организиран и успешен град.